Здруженијето на лица со телесен инвалидитет и Здруженијето на лица со церебрална парализа побараа мирни протести без уништување на општо корисното и да не се фрлаат балони со боја кои само го уништуваат и наградуваат она што е изградено. Уништувањето на фасадите не е начинот на барање на одредени права, велат тие, сметајки дека парите за реновирање би им биле ним добредојдени како граѓански здруженија за разни активности. Како и во сите други држави, така и кај нас, протести имало и ќе има. Меѓутоа, протестите да бидат насочени со мирно, со тивко, со без оштетување на установи, на општини, посебно на лицата со хендикеп, кај што има поставено патеки кај што треба да се ги остваруваат своите права, кај што треба да му биде пристапно местото. Најмногу тука има оштетувања и општо градот како прилеп. Знаеме во изминатите години како представуваше прво од хигиена, од неизградено, од нефасадирано, за разлика од сега. Жалосно е некој што сака да го злоупотреби нештото кој секој завидел на убавината на град Прилеп. Тие побараа и можност за нивно непречено движење. Легално може секој да ги прави, но на лицата со телесна инвалидност им се попречени движења и други работи, што треба да остварат некои права своји. И јас лично, во моје име и во Здруженијето, можам да осудам оштетувањето на тоа што се направило. Сето е тоа од народот наш, од нашиот грб и со, да речам, и од инвалидите што се во градов. Така да штетно влијае на сите нас во Прилеп, а посебно на телесните инвалиди. Пошто при тие протести имаме ограничено движење, кое нашето движење има луѓе во колички, не можат да остварат некои своји права и потреби низ чаршијата и низ други работи. Така да протестот како протест што е дозволен да биде мирен, а ово е за секој осудување. Здруженијето на лица со телесен инвалидитет и Здруженијето на деца со церебрална парализа остануваат на ставот за мирни протести.